Ние за ова локација цела година спремаме документација, значи многу пари сме вложиле, многу работници сме ангажирале. Нашата фирма како општествена одговорна, мислиме и за нашите работници, не можеме на улица да ги оставаме, тие треба да им обезбедиме работа. Не е целта бизнисот, не е целта обесетување да зиме. Бизнисот е да го развиваме економијата, да вработиме луѓе и да придонесуваме за нашата држава. Од таа инвестиција што го правиме во аеродром, имат сите бенефиции. Почнувајќи од нашата фирма, почнувајќи во општината, бидејќи плаќаме огромни суми на комунали, ДДВ-то еден дел оди во град Скопје, еден дел во општина, правиме повише зеленило од колку што е во таа локација и вработуваме многу луѓе. И едноставно, ако овој тренд е на опаѓање на градежните работи во Република Македонија, ве уверувам дека цените на станови ќе се зголемат, бидејќи градежништвото вртоглаво индексот паѓа надоле. Значи, ако продолжи да падне, а не се гради, цените и тука и нашите граѓани губат, бидејќи ќе платат повисоки цени. Додека се развива градот, нормално сразмерно во сите делови во градот, тогаш и цените ќе опстанат овие и ќе бидат нормални цени. Затоа ние треба да планираме кај ќе градиме општините посебно и градот Скопје кај ќе се развива градот. Не може од кога ќе се завршат сите постапки некој да ти каже ќе ти давам штета. Ние фирмите не сме ги отварале некој штети да ни плати. Ние фирмите сме ги правили да се развиваме како фирма. Имаме многу луѓе вработени, тие вработени се долготрајни, не можеш да откажуваш ти договор кога има трајно решение на неопределено време и сега ќе му текне на некој, не можеш да градиш од кога ќе добиеш одобрение. Првенствено, ако не сум имал право законски да градам, тогаш требало да не ни издават одобрение за градба. Да не ги зимат парите, ние ќе знаевме од почеток дека нема да се гради тука и ќе мислевме за други проекти. Што се случува сега? Преку ноќ не можеш ти да маневрираш и да одиш во друг проект, бидејќи проектите во градежништво не се ден за ден, туку тие се планираат долгорочно со години.